Јавноста чека функционерите и активистите на СРСМ да ги вратат парите кои ги добија нивните фирми од Фондот за иновации. Речи си 1 милион 350 илјади евра грантови или десетина од вкупно распределените суми се скандалозно распределени на луѓе кои се или дел од власта или блиски до владеачката гарнитура. За сега, само вице-премиерот Кочо Ангјушев и пратеникот на СРСМ Хари Локвенец рекоа дека побарале од нивните фирми Каст Инвест, односно печатницата Гинис, да ги вратат парите. За оставки или повлекување од парламентот не станува збор. Со тоа што барале компаниите да се откажат од финансиите, Ангјушев и Локвенец сметаат дека направиле доволно и покрај тоа што нивните фирми можат пак да се пријават за добивање на државни пари по било кој друг основ. Ниту премиерот Заев нема да побара оставка од нив, ниту пак да ја испита нивната работа. Напротив, тој застана во нивна одбрана. Според него, ова не е скандал, конфликт на интереси нема, а ако тие не работеле, ке немало кој да работи во владата. Прво него кршат ни законот, зошто да побараме оставки? Ако така ние бараме оставки, после ке се мислиме од кај да најдеме луѓе да ги ангажираме во власта. Апсолутно, луѓето постапуваат етички, јас тоа го поздравувам. Еве го, објавија директно, јавно, излегува на пресконференција да ги кажат своите ставови, тоа е фер однос. Работам се, не знам нивните капацитети и ми е драго што вака реагираат да се повлечат од такви апликации, за да остават фер шанса при одлучувањето за сите други компании во Македонија. За аналитичарите, клучна е етичката одговорност кај функционерите, но треба и институциите редовно да ја испитуваат собственичката структура на фирмите кои аплицираат на ваквите повици. Предпоставки дали е ова на овој или на тој. И вториот момент е дали тие кои што се носители на извршната власт, кои што креираат политики, а ако имат било каква поврзаност со одредените компании кои што можат да бидат подобни за да аплицираат, би требало да аплицираат. Но тоа е сегментот на моралната одговорност, сегментот на етичката одговорност и на крај крајва сегментот на можен конфликт на интереси. Затоа е систем. Државата мора да функционира и затоа има комисија за спречување на корупција. За разлика од Ангјушев и Локвенец, кои барем побараа фирмите да се откажат од грантовите, другите мува не ги лази. Советничката за култура Цветанка Ласкова се правдаше дека не знаела дека фирмата стара неполни 2 месеци на нејзината снаа аплицирала за парите. Шефот на СРСМ Кавадарци преку неговата фирма Кодинг, што ја произведува водата Горска, доби 296 илјади евра. Уште три компании кои биле или финансиери на предизборната кампања на СРСМ или пак провладени медиуми, добија поединечно од 17 илјади до 224 илјади евра. Од нив нема ниту најави за враќање на парите. И покрај финансиите што ги дава фондот, Македонија за само една година заостана за сите во регионот според степенот на иновативност. Земјава падна за дури 23 позиции според глобалниот индекс на иновации на Светската асоциација на интелектуална собственост и моментално се наоѓа на 84-то место.